Неде околу 18 часа дојдоа дојава од граѓани каде што почувствувале оштар мирис во ходниците од влезот. Веднаш беше испратена една екипа со 5 пожарникари. Поради оштриот мирис кој се осетил во самиот влез, почната е со евакуација на луѓето, нели употребени се и средства заштитни маски. Самата миризба што ја осетиле граѓаните го иритира грлото и пречи на дишењето, така да беше неопходно да се евакуираат на безбедно.